Обединетите нации бараат независна истрага за воени злосторства во Украина. Ботаничката градина во Скопје содржи исклучително ретки растенија кои што живеат во нашата земја. Од следната академска година Скопје добива студентски културен центар. Здраво на сите, добре дојдовте во 31-то издание на нашите вести за млади. Јас сум Гоше и денеска ќе ви ги представам најважните случувања од изминатата недела. Почнуваме веднаш, ова е шорткат. Од почетокот на руската инвазија, канцеларијата на Високиот комесаријат за човекови права на Обединетите нации забележала над 3400 загинати и повредени цивили во Украина. Но ОХЦХР верува дека вистинските бројки се значително повисоки. Поред јавниот обвинител на Украина, во околината на Киев, во Буча, биле пронајдени тела на 410 цивили. Украинскиот председател Володимир Зеленски овие злосторства ги нарече геноцид. Меѓународната заедница ги осуди злосторствата. Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш изјави дека е длабоко шокиран од сликите на цивили убиени во Буча, во близина на Киев, кој неодамна беше повторно заземен од украинските сили. Обединетите нации велат дека од суштинско значење е независната истрага да ги изведе сторителите пред лицето на правдата. Сега преминуваме на главната тема за неделава. Екипата на Шорткат беше во Ботаничката градина на Природно-математичкиот факултет во Скопје, каде се наоѓаат исклучително ретки растенија што живеат во нашата земја. Со вработените во Ботаничката градина разговаравме за природното богатство со кое располагаме, а многу повеќе интересни факти за неа ќе можете да дознаете од прилогот што следи. Македонија има извонредно богатство кое броји околу 3700 различни растенија. Многу од нив се исклучително ретки и може да се сретнат само на едно место во природата. Тоа ги прави особено ранливи и загрозени, заради што потребата од нивна заштита е од извонредно значење. Чувањето на природното богатство, но и едукацијата на младите како да го препознаат и заштитат, се главните цели на Ботаничката градина на Природно-математичкиот факултет во Скопје. Таа е дом на околу 150 ретки автохтони растенија од македонската флора, кои може да се сретнат во новиот објект за ретки и ендемични растенија. Меѓу нив се и емовата и скопската мајчина душичка, кошанинова љубичица, галичички карамфил, галичички различник и други. Биологот од Ботаничката градина, Цветанка Цветковска, вели дека земјава располага со многу богат фитодиверзитет, кој заслужува соодветно да се штити и негова. Во текот на минатата година беше повторно ставен во употреба објектот за аклиматизација на ретки и ендемични растенија од македонската флора. Во него беа направени полиња со растенија од галичица, козјак и јабланица. Се работи генерално за растенија кои што се исклучително ретки и ендемични и потенцијално се загрозени. Односно, доволно е само еден загрозувачки настан да предизвика нивно потенцијално исчезнување. И Македонското еколошко друштво спроведува посебна програма за заштита на растенија и екосистеми, а сега се работи на проект за заштита на 5 ендемични растенија во Македонија. Тоа се питомиот костенот јабланица, дебарското шумско дзвонче, кој е ендемит што го има од дреночка клисура, потоа јабланичкиот шафран, меурестиот козинец, што е растение што вирее само во околината на Богданци, и на крај е уште едно ретко растение што вирее само во околината на Стојакови и Богданци. Редовниот мониторинг на растенијата, вели Наталија Меловска, биолог од МЕТ, особено на оние ретките, е многу значаен за нивната заштита, а може да го прави секој граѓанин. Информацијата добиена од секого е многу подобра од немање никаква информација. Доколку некој шета на својата омилена локација во природа и види убави растенија, истото може да биде ретко, значително, загрозено и така натаму. Македонија е многу слаба со ботаничари, па таа сила ботаничарска, тоа се луѓе што специјално се занимаваат со истражување и проучување на флората, е недоволна за да се изучи целиот или да се мониторира целиот флористички диверзитет со кој што располага земјата. Ботаничката градина е вклучена и во едукацијата на ученици од основно и средно образование.
Во 2019 година, од март до октомври, ја посетиле околу 1500 ученици ширум Македонија, а пандемијата, за жал, засега ја стави оваа активност во умирување. Богатството кое што располага Република Македонија, неопходно е да се представи на младите, а тоа би можело да се направи само со пополнување на објектот од различни локалитети на територијата на нашата земја. Владата на седницата одржана на 8 март ја донесе одлуката за едноставна раскид на договорот со турската компанија Калтун Маденджилик за концесијата за експлоатација на арсенот и другите минерални суровини од поранешниот рудник Лојане. Ваквиот потек на централната власт следи откако турската компанија на почетокот од годинава достави барање до Министерството за економија за едностран раскид на договорот за концесија заради немање економски интерес за понатамошно извршување на концесијата. Од Министерството за економија за МТМК информираат дека без разлика што е раскинат договорот, турската компанија Калтун Маденджилик и понатаму е должна да постапи по решението од Државниот инспекторат за техничка инспекција од почетокот на февруари годинава, кој му наложи на концесионерот да постави ограда околу јаловиштето во рудникот Лојане, да постави информативна табла за опасностите кои демнат на локацијата и знаци за предупредување од користење на водите во јаловиштето. Доколку не постапи по овие задолженија на инспекторатот во утврдениот рок, тогаш турската компанија ќе се соочи со прекршочна постапка согласно законските прописи. Студентите на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје со стартот на следната академска година ќе добијат студентски културен центар, кој ќе се наоѓа во склоп на студентскиот дом Кузман Јосифовски Питу. Ова го најави Универзитетското студентско собрание науки. Студентскиот културен центар ќе представува мултифункционален простор каде младите ќе можат да работат и учат, но и да уживаат во богата културна програма креирана од самите нив. Освен на домашен терен, мобилната опрема наменета за СКЦ ќе им овозможи на студентите да ги представат своите таленти на настани организирани во други градови и држави. Ева Цветковска, председателката на Универзитетското студентско собрание науки, за МТМК изјави дека студентскиот културен центар ќе биде простор управуван исклучиво од страна на студентите, согласно својата програма, действување и потреби. По повод 10 годишнината од основањето на портал.мк, редакцијата одржа панел дискусија на тема Визијата за Северна Македонија, на која присуствуваа представници на граѓански организации, извршната власт, локалната власт, професори и студенти. Газетарија нука жветен професион, осича тем што ер аш мисион. Мисион де луфте прдичме прдреци, луфт кундер докуриве негативе, кримит е корупционит, кундер дискриминимит би чвардо базе. Ни опозит критике е прхершме, па варсиш се кушаш не пуштет. Е цила, важите мишт вашгон де критиком политиката габуара, де не дамте чудотарве, де че луфтон прзбардија на завртетас, житмон на мбројдијата интересијата чудотарве. Главната и одговорна уредничка на портал МК Елида Зулбјари истакна дека на 6 април 2012 година, кога започна новинарското патешествие на портал, имаше многу малку онлайн медиуми кои создаваа изворни вести за албанците од Северна Македонија. Портал би нукдоте екзистонте, на се нукдоте иште, баштетија е парезерв, е креута фундационите метаморфозит, за три бардулја шари. Јам телсиш, фалендеруа се, де мирњох се, пребесими, де баштетија на дан дај неш. На моментот мата вештира денеш доко, те ај де екипи ти ке ми хасур на мир куптим ден баштетје си финансијаре, а што е де професионале. Во зоолошката градина Скопје деновиве се случува вистински беби бум. Поречи си еден месец од раѓањето на малите лавчиња кои напредуваат супер во растот, од зоолошката градина не престануваат да ја радуваат јавноста со нови принови. Задоволно вела дека нивната Facebook страница почнува да личи на јасли, бидејќи е збогатена со повеќе новороденчиња: лавови, лемури, лама, камила, хималајски тар, берберска овца, кенгурче и верверички. За крај на оваа епизода на Шорткат погледнете како ученици од средното училиште Коста Сусинов од Радовиш го прославија денот на шегата. Тие организираа настан Anything but No Backpack Day и ранците ги заменија со други предмети. Па така имаше ученици кои книгите ги носеа во бебешки колички, правосмукалка, канта за ѓубре, кутија за алати, бојлер, кафе за птици и што ли уште не. Толку за денеска. Довидување до следното издание на Шорткат. Во меѓувреме, информирајте се преку рубриката за млади ЦТРЛЗ на вебсајтот на meta.mk. Чао, чао!